По 5000 евра грант од Фондот за иновации добија Основното „Ванчо Прке“ и Средното училиште „Коле Нехтенин“ од Штип. Насловот на нашиот проект е рециклирање на автомобилски гуми и останати гуми. Целта на овој проект е да создадеме модерно детско игралиште во нашето училиште, кое што ќе биде поплочено со рециклирана гума. За разлика од „Ванчо Прке“, од „Коле Нехтенин“ кај Фондот за иновации конкурираа за нешто сосема друго. Учениците изработија проект од Фондот за иновации на јавниот повик, што беше во месец февруари и март. Значи, таа едукативна фотоволтаична табла. Со овој проект ние кредата и таблата ги заменуваме со фотоволтаици кои со помош на сончевата светлина ќе се произведува електрична енергија, со тоа ќе ја намалиме загаденоста на животната средина во која живееме. Реализацијата на овие проекти треба да започне со почетокот на новата учебна година. Со нив, подот на училишниот спортски терен ќе биде обложен со рециклирани автомобилски гуми, а учениците од „Коле Нехтенин“, наместо на традиционалните училишни табли, дел од наставата ќе следат на електронски фотоволтаични табли.